денеска заедно со управата за јавни приходи продолжуваме со објаснувањата кои што се потребни се со цел да земјоделците ги разберат поедноставувањата кои што ова 2018 година се направени со измените на законските процедури и со носењето на новите правилници во управата за јавни приходи се со цел за нови придобивки кои што ги ја добива ова целна група. Со измените на законот за персонален данок, како што тоа го објасни директорката на управата за јавни приходи, заеднички со поддршка на управата, на Министерството за финансии, даночното ослободување од 300.000 денари е покачено на 1 милион денари. Тоа значи дека повеќе пари остануваат, односно повеќе пари се враќаат назад кон земјоделците. Она што е потребно да се знае е дека повратот на персоналниот данок, кој што со покачената граница до 1 милион денари, важи за земјоделците кои што во текот на годината нема да остварат други приходи, односно приходи по други основи. Односно, нема поделба на земјоделците на основна и дополнителна дејност, туку едноставно границата се поместува од 300.000 на 1 милион денари, а тоа значи повеќе пари назад кон земјоделците. Кон крајот на годината, верувам дека управата за јавни приходи ќе ги има сите пресметки за тоа колкава е групата која што ќе потпадне под оваа нова измена и нова мерка, и колку се тоа повеќе пари кои што ќе се вратат назад кон земјоделците. Враќањето ќе оди директно на земјоделците, како што тоа не информира овде во управата за јавни приходи, а овој данок ќе се задржува, односно ќе задржува страна на откупувачите. На овој начин, со оваа мерка, владата на Република Македонија и Министерството ќе имат многу повеќе податоци во делот на откупените земјоделски производи и во делот на креирањето на мерките и политиките. Но не е само повратот, враќањето на овој персонален данок кој што е до 1 милион денари, туку се работи и на многу други поедноставувања кои што ги добиваат земјоделците. Како што тоа се потенцираше, нема да подносуваат барање за регистрација како даночни обврзници во управата за јавни приходи, нешто што досега се вршеше и зашто се плаѓа одредени такси, и нема да поднесуваат годишна даночна пријава како и останатите даночни обврзници. Ова е особено значено за ова целна група за која што се грижиме, да не само со враќањето на парите назад кон нив, туку и со поднесувањето на овие административни постапки, да добијат поквалитетни и побрзи услуги од страна на институциите и на управата за јавни приходи. Може да го изразам големото задоволство страна на Министерството за кооперативноста на управата за јавни приходи и на Министерството за финансии при носењето на оваа одлука, при измените на законот кој што беа направени, и во следниот период ги очекуваме и останатите подзаконски акти, односно правилници, се со цел да земјоделците бидат навремено и вистински информирани околу овие нови мерки и нови политики кои што се од интерес и се во корист на оваа целна група на граѓани во државата. Благодарам.